Трасата долга 28 километри од експресниот пат Штип-Кочани е во фаза на пробивање, што практично е почеток на реализацијата на овој капитален проект. Ќе се гради целосно нова делница што ќе ги поврзува овие два града од источниот дел на Македонија, а преку нив и помалите градови и населени места во крајниот источен дел на државата. Македонија за изградба на експресниот пат пред две години подигна кредит од Европската банка за обнова и развој во вкупен износ од 53 милиони евра. Од друга страна, проценките на јавното претпријатие за државни патишта и на Министерството за транспорт и врски се дека потребните средства за реализација на експресниот пат се движат околу 40 милиони евра. Карактеристиките на новиот експресен пат Штип-Кочани се четири коловозни ленти со вкупна широчина од 12 метри, предвидена е изградба на 10 мостови и надпатници, како и редица други содржини за безбедно функционирање на истиот. Се очекува дека градежните работи за изведба на експресниот пат ќе завршат во рок од две години од започнувањето. Јавното претпријатие за државни патишта го објави тендерот за избор на изведувач пред повеќе од три месеци. Меѓутоа, истиот сѐ уште не е избран.